Добар и убав ден ви посакувам и во почетокот на новото четврточно издание на Алфа Ординација. Верувам дека се заедно со содржините на Алфа уште од самиот почеток на денот, да се разбира и со содржините на Алфаскоп, кои што и денеска добро и внимателно ги подготвуваме со нашата екипа заедно за вас и верувам дека го задржуваме вниманието. А што се однесува до содржините на Алфа Ординација, секој ден внимателно ги одбираме и тие теми, се со цел да ги испратиме вистинските совети до вас, да стапиме простор доколку имате прашања за истите да се вклучите и да добиете вистинска и соодветна препорака и одбираме теми кои што можеби се и почести за жал, но од тука пак нашата цел е да помогнеме онолку што можеме. Едукативна и информативна нашата емисија и верувам дека и денеска, како и секој ден впрочем, ќе го задржиме вашето внимание. Доколку имате прашања, тогаш може да ги поставите, а нашата денешна тема е акутните состојби во хирургијата. На оваа тема зборувам со доктор Даниел Јакимовски, кој што доаѓа од болницата Аџи Сестина, специјалист по општа хирургија. Добар ден за вас, доктор Даниел, добро дојдовте во студиото на Алфа Ординација. Одбравме да зборуваме за акутните состојби во хирургијата и договарајќи се за денешниот разговор, рековме дека ќе опфатиме од три области, односно од абдоминалната, васкуларната и травматолошката, бидејќи ова е една широка тема, опфаќа многу работи, но ние ќе се задржиме на оние кои што се најчести. Точно, да, Тоа не значи дека на почетокот нема да објасниме кои се сите тие акутни состојби во хирургијата, но понатаму во текот на разговорот ќе се задржиме на тие три. Да. На почетокот може воедно да споменеме за тоа што представуваат и кои се акутните состојби во хирургијата. Да, акутните состојби во хирургијата, како што и кажавте, се многобројни, да речам, ако го поделиме телото по системи, како што е поделено, секој систем има еден голем број на акутни состојби, но секогаш некои се поретки, некои се почести. Во главно акутните состојби се состојби кои се јавуваат одненадеж, изненадно, пропратени со најчесто со јака болка и кои го терат пациентот да побара лекарска помош. Сега тие во овој случај, да речам, како по системи, реков, ги има во голем број. Друго да споменам дека нашата болница, клиничка болница Аџи Сестина, е опремена со сите овие специјалности од хирургијата, располага со кадар од сите специјалности, имаме ургентен центар кој работи 24 часа и ги прима сите пациенти, понатаму се проследуваат и се евалуираат по системи, да речам, и по специјалности. Да, и онаму каде што има потреби, во зависност од тоа каква е потребата или за што конкретно е. Во главном ние 24 часа е покриено со сите специјалности. Тоа е многу битно. Да. Значи има хирург кој е дежурен нон-стоп и има хирурзи кои се на повик од сите специјалности, така да се опфатено и покриено. Да. И тоа е и клучно кога станува збор за акутните состојби, бидејќи за нив треба навистина она што е важно е брзата интервенција, додека кај другите можеби тоа не е толку брзо, не е толку итно, па дијагнозата е меѓу првите, па потоа лекувањето. Овде она на што се става акцентот е брзата интервенција, решавање на проблемот, а потоа доколку има потреба се лекува онаму каде што е лоциран самиот здравствен проблем. Ќе продолжиме, односно ќе започнеме во делот кај што кажавме за оние три состојби за кои што зборуваме, односно абдоминалната хирургија, васкуларната и травматолошката. Сите три ќе ги обработиме поодделно и затоа на почетокот, кога зборуваме за самите акутни состојби, ќе ги споменеме оние кои што се акутни состојби во абдоминалната хирургија. Има доста. Вие работите често, односно секојдневно имате такви случаи, така што ете и од вашето искуство со кој што се соочувате секојдневно, но и генерално за таквите акутни состојби во абдоминалната хирургија би било добро да слушате. Да. По во главном и тие покрај травматолошките повреди се едни од најчестите абдоминалните. Ние секојдневно се среќаваме со пациенти кои доаѓаат со одредени проблеми во врска со абдоменот, болки во стомакот и така. Сега, значи, тие ние акутните состојби во абдоминалната хирургија можеме да ги поделиме на предизвикани од травма, значи травматолошки, од некоја сила надворешна и спонтани, односно што се појавуваат како последица на некое претходно заболување или нарушување на работата на одредени органи. Прво би започнал со една од секојдневно видени и слушнати ситуации, тоа е акутниот апендикс. И тоа е еден од вака најчестите секојдневно и сите хирурзи колеги се среќаваме со таа проблематика. Вака на изглед
звучи како една рутинска операција, но неговата диагностика е вистина една од најсложените во хирургијата, затоа што секогаш е пропратено со некои други ситуации каде што може да не однеси во друг правец, диагностиката. Во главном, одредувањето на диагнозата за акутен апендикс е клиничката слика на пациентот. Нас не е многу битно како почнала болката, кога, со кои симптоми. Обично болката почнува спонтано, полека и прогредира понатаму. Главно за одредување е клиничката слика, односно прегледот на хирургот. Немаме некои други методи кои што ни помагаат. Сега некогаш е многу лесно кога имаме директно, во некои ситуации од старт знаеме дека се работи за акутен апендикс, но некогаш кога се двумиме, тогаш ги користиме, да речеме, достигнувањето на ехотомографијата, која многу ни помага и ни дава дополнителни податоци, да речам, за пациентот, кои ни улеснуваат одлуката да продолжиме со оперативното лекување. Да. Пациент, например, со ваква диагноза, односно со ваква состојба пред да се утврди самата диагноза, освен болката која што го тера пациентот да дојде на преглед, кои се другите симптоми кои што може да се појават? Така, обично е пропратена со повраќања, со покачена телесна температура, но не мора ништо од ова да значи. Затоа ви реков, ова е една од покомплексно за диагностицирање, да. Али во секој случај ова првичната клиничка слика за нас е многу битна и многу од значење за одредување на понатамошниот тек на лекување. И многу е битно да напоменам да до сите пациенти, и гледачи, во сите ситуации кога имаат болка во абдоменот или која трае одреден период, не поминува спонтано, да не земат на своја рака антибиотици ни аналгетици, се со цел да не се покрие таа клиничка слика, па да не однеси во друг правец да го одложи лекувањето. Да. Тоа е многу битен момент исто така. Тоа е значи за акутниот апендикс. Следно, по честост е да речеме акутна холециста, односно воспаление на жолчното кесе. Често ги среќаваме во секојдневната работа, значи пациенти идат, се жалаат на болка под десен ребрен лак, која се шири према грбот. Тоа е типично за нас за процена на таа состојба. Тука исто ехотомографијата многу ни помага да се одреди дали се работи за калкулоза во жолчното кесе или се работи за некој воспалителен процес на самото жолчно кесе, па понатаму одиме исто се одлучуваме за прво да се смири таа состојба, па покасно и хируршки да се третира состојбата. Потоа следно во абдоминалната хирургија, што е вистина акутно и хитно за решавање, тоа е абдоминалната невризма, односно руптура на абдоминална невризма, односно дисекантна абдоминална невризма, затоа што кога би настанала права руптура на абдоминалната невризма, не би имале време за реакција, тогаш смртниот исход би бил многу брз. Така да, чести се тие дисекантни руптури на абдоминалната невризма и тие настануваат со една јака болка, колапсна болка, кога пациентот чувствува болка, мачнина, препотување, се до една состојба, шокова состојба, кога пациентот веќе почнува да го губи и свеста, така да мора брзо да се реагира. Тие се состојби кои бараат брза реакција и најчесто мора хитно да се реагира и да се влези во сала. Да. И генерално акутните состојби се состојби кои што бараат брза реакција, брза реакција од ваша страна за која што сте и обучени и тоа обучени, приоритет во работата. Испремни комплетирани како екипирани комплетно за тимски да одговориме на сите овие барања, да речам, на секојдневието во медицината. Да. Кај ваквите акутни состојби, конкретно кога зборуваме кај абдоминалната хирургија или оние кои што ги спомнавте, оно што мене ме интересира, верувам и дел од нашите гледачи, кога доаѓа до ваква акутна состојба, на што следи таа, односно што и претходи на истата? Во смисол на тоа дека можеби самите пациенти чувствуваат одреден извесен временски период некоја минимална болка и воопшто не обрнуваат внимание,
си продолжува секојдневието, продолжува Така, животот, не доаѓаат на преглед и наеднаш кога ќе се случи комплицирање на истата ситуација, доаѓа до посилна бука која што не се издржува и тука е веќе Точно така. Еве примерот последен што го кажав со абдоминалната невризма, значи таа постои, тоа е едно проширување на абдоминалната невризма, односно цепење на зидот составено од 3 зида, тој внатрешниот зид интимата се цепи и настанува едно проширување на абдоминалната аорта, во секој момент таа може и да прсне. Сега таа нема некои симптоми претходни, односно се некои болки во абдоменот, нелагодност, али нема некоја симптоматологија која би ни укажала со сигурност дека постои пациентот ги препишува на некои други случаи, така да не се јавува на лекар. И таа е една од, мислам, и затоа е тешко и да се диагностицира. Обично се диагностицира кога ќе настане ова руптура или таа дисекција, па да мора хитно да се јави во болница. Да. Можеме да го објасниме редоследот на самата процедура за при хируршката интервенција, како сето тоа изгледа, а потоа и пост операционо, нели, што е важно да се знае. Да, значи вака, сега во овие етни состојби некогаш немаме време воопшто да го процесуираме пациентот, да речем, како што треба. Мислам, по протокол на лекување, али ние мора да ги запазиме основните, да биде прегледан од анестезиолог и, ако има потреба, од кардиолог. Сега, во главном, некои од овие состојби дозволуваат временски да се пациентот припреми предоперативно, се зема крвна слика, анализи се прават, крвна група нормално затоа што се работи хирургија и имаме време да го спремиме до некаде, да речам, некако што би правеле за пациент кој би се оперирал на договорено, на договорен термин. Така да често немаме многу време, али мораме некои состојби бараат итна реакција да се влези во сала и да се реши случајот. Значи се прават тие проверки, но тоа е некако многу поубрзано. Да, поубрзано, а инаку проверките си одат мора да биде пациентот преглед од анестезиолог, од кардиолог, да биде комплетно спремен за да може да се даде анестезија и да се... Али сите овие, во главном, ние имаме време да сето ова да го направиме. Да, но е стресно, факт. Да, стресно е затоа што целата ситуација е стресна и мора да се реагира така, навремено. Брзо, да. Имаме гледач кој што има прашање. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден, ве поздравувам, докторот и вас. Поздрав и до вас. Имам едно прашање. Оперирана пред 9 дена на ногата од запушување на крвните стадови. Добро. Раната беше во ред и пуштена од болница, а сега е вадена, раната е целата црвена. Зошто е тоа? Па видете сега, ако е црвена, не можам вака да кажам без да ја видам раната, но добро е да се обратите кај вашиот хирург ординирачки кој ве оперирал, да чисто да се погледне раната. Сега може да биде тоа едно нормално зараснување на самата рана, ама може да е и некој воспалителен процес. Така да најдобро би било да се обратите кај вашиот хирург, да се види, да се оцени за што станува збор. Да, ова е ситуација каде што навистина треба да се види, бидејќи може да станува... вака не можеме по... Да, дека може да станува збори за воспаление, не може да се каже туку така. Да, не, затоа што и самиот момент на зараснување на раната дава една таква црвенило, али сега не можам да кажам затоа што не го гледам и не знам за што станува збор. Имаме следен гледач. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Многу поздрав до емисијата. Благодариме. Сакам да го прашам докторот. Вака, јас пред во мај месец негде има втора операција на хернија, кила. Поставање на мрежа. Претходно имав пред 4-5 години така правено исто. И сега по втор пат кога ме правила, после месец и пол на контрола, ако отидов месец дена така беше од прилика негде, а бе правена операција кај еден од најврвните хирурзи, мене мрежата ми попуштила скроз, мислам во долниот дел. Добро, да напомнам дека јас сум на 67 години, со 2 царски реза на времето, знаете како порано не правеле. И сега многу сум разочарена, ми рече доктор да направам компјутер. И правев пред 2-3 дена, резултатите се уште не ги знам. Меѓутоа многу сум разочарена од 21 век да не може кила да се среди. Ова ќе биде трета операција сега.
нареднава. Само ме интересира, килата е на самата оперативна рана од царскиот рез или на друго место се најдува? А тука кај стомакот е мрежа ми е ставена на средина на стомакот. И сега ми е спуштен стомакот скроз до доле, да речам, скоро до карлица. Така. Добро, видете сега се... Зачарана и повеќе на десната страна. Така, сега И се се... гледал, доктор вика цела рака, еве килата, вика. И шо докторе понатаму? Пак операција. Па 5 операција ќе ми биде ова мене. Па видете сега, мислам се случува, не толку често, али една од компликациите да кога се пласира таа мрежа и тие шавови што околно ја држат со околината да се скинат, да попуштат сега дали по вина на пациентот или по самата поставеност. Не би коментирал, али се дешава сега, ми е жал што вас ви се десила по втор пат, али во секој случај мислам мора да се направи реоперација и да се реши тоа еднаш како што треба. Да, значи сепак треба повторно така. Да. Да. А доколку постои пак кила, мислам отворен е тој простор, ќе мора да се реоперира пациентката. Имаме повторно гледач. Добар ден. Ало? Добар ден, повелете. Ало? Да, ве слушаме. Ме интересира едно прашање до докторот, ако може. Може? Повелете. Добар ден, докторе. Добар ден. Видете, колената ми се катастрофа. Значи, јас сум сега престоперативен зад. Треба да ги оперирам. Добро. Само сакам да ве прашам, имам целата мускулатура горната, на екстремитетите горни, значи ме боли од оздола и од озгора. Препоните, тетивите, значи станувам со болки, ужасни. Дали има нешто врска со коленото? Да, има врска затоа што вие имате проблем, односно болки во колената и самото движење ви е нарушено, односно го штедите движењето, мускулатурата е ослабена, олабавена и баш заради тој момент настануваат овие болки. Предпоставам вие планирате, планирана ви операција поставување на протеза на колено сигурно, од ова колку што можев да сватам, така да после тоа би биле подобри. Да, после рехабилитацијата би биле подобри. Имаме повторно јавување. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Поздрав до вас и до докторот. Сакам да ве прашам нешто. Мене ми напишал докторот интернистот диагноза аневризма на неозначено место. И после докторот кажува, во предел на В феморалис лево се визуализира цистична формација со големина 15 до 16 мм, која е во близина на В феморалис. Сега, докторот ми рече дека треба да направам компјутер, ама пошто немаше термин, рече, па нема термин и готово заврши приказната. Дали треба да се грижам или не едното прашање, а друго да ви кажам на тој дел, пред многу години мене ми правеа тоа, ми влекуваат внатре, имат крварење, па да видат од кај ми е крварењето, па после ми става тоа песок, нели, не знам, како се вика таа метода. Дали тоа не са последица ми од тоа нешто, дали знаете по телефон вака да ми кажете, и дали мора компјутер и како е да закажам компјутер, дали е алармантно или не, тоа ме интересира. Ако треба да бидам на линија, нешто да напрашате. Не, ворете, сватив за што станува збор. Добро, ова е, значи, аневризма може да настане на секој крвен сад во телото. Ние зборувавме за аортата како еден од најголемите крвни садови. Ова е на еден крвен сад, феморален крвен сад кој се најдува во препонскијата регија. Во секој случај, таа треба да се евалуира понатаму и да се решава на хируршки начин. Така да најдобро е со васкуларен хирург да разговарате и, да се одлучите да се тоа хируршки да се реши. Тоа би било, место за некоја паника и грижа нема, но во секој случај мора да се одлучите и тоа што побрзо да го решите. Ќе го слушаме следното прашање, дека им даваме нели предност на нашите гледачи, потоа ќе продолжиме. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до студиото и доктору. Поздрав. Се јавувам во врска со болка во левата страна под ребрата. Повеќе години чувствувам болка, ако подолго време спијам или ако седам подолго време. Без климатичната докторка, крвна слика ми е во ред, вика некој нерв.
Што може да биде тоа да ми одговори докторот? Вака, видите, сега неблагодарно е да ви кажам по телефон. Мислам, најдобро е кога би дошле кај нас, мислам, во нашата болница или да се јавите кај кој било хирург, чисто да ве прегледа, за да можеме да имаме некоја представа што се случува. Вака да не гаѓаме не е благодарно, мислам, не би било во ред. Да. Она што е првенствено важно е советите кои што можеме да ги дадеме нели преку ваквите јавувања, но конкретно за прегледи кога се нова збори, кога треба нешто да се даде. Најдобро е во живо, да, мислам, затоа што така е. Слушам дека звонат телефоните, додека го вклучува, додека нели дојде следниот гледач на ред, само ќе споменеме за постоперативниот третмент кај акутните состојби во абдоминалната хирургија, оние кои што ги споменавте, откако ќе се направи самата хируршка интервенција, односно операцијата, што е важно како постоперативни совети за самото закрепнување на пациентот. Така. Значи, постоперативниот период за нас е многу битен. Затоа што доколку може да биде се направено како треба, но доколку постоперативниот третман е несоодветен, тогаш би имале лоши резултати. Да ние тоа не го сакаме во секој случај. Ние располагаме со интензивна нега која постоперативно се грижи за пациентите, доколку е потребно да останат во интензивна нега. Располагаме со доктор физиотерапевт кој секојдневно ја следи состојбата на пациентите и располагаме со физиотерапевти кои секојдневно работат со пациентите. Нашата цел е секој пациент, нормално зависност од дијагнозата и операцијата, во најбрз можен рок да застане на своји нозе, да почне да движи, така да секојдневно се работи со сите пациенти. Се вежба, прво во кревет, па потоа стануваат, движат. Се зависи од самата дијагноза и операција. Али тој момент е многу битен за самата успешност на операцијата. Имаме следен гледач. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Тука се јавува една пациентка. Дали сум вклучена во програмата? Да, во програма сте, ве слушаме. Да, овде се јавува една пациентка од Прилеп, која е презадоволна од докторот и сакам да го поздравам. Фала. Инаку се прави операција од хернија, односно толку ни посвети внимание, посебно мене ми посвети, што сакам да го поздравам. Не знам дали се сеќава на мене, али имам прекрасно чувство, побинав, мислам, успешна операција и сакам искрено да го пофалам, значи презадоволна, прав доктор, прав хирург. Го поздравувам уште еднаш, тоа ми е целта и само толку сега. Се најдобро му посакувам. Фала на поздравот и мислам ова е убаво кога вака е слушнеме задоволни пациенти и кога се поминало во најдобар ред. Да. Тоа сакав и ја да споменам, сигурно ви е задоволство кога ги слушате ваквите задоволни пациенти ваши и всушност тука се гледа зашто работите за за пациенти, за трудот и за најголема сатисфакција уствари кога го гледаме пациентот здрав и среќен. Си оди ја напушта болницата во една добра, подобрена состојба, здрав и така. Тоа е нашата цел уствари. Така. Пред да го завршиме овој дел за абдоминалната хирургија и да продолжиме кај васкуларната, со васкуларната јас ќе споменам само уште еден момент каков е процентот на компликации кои што се случуваат. Па бидејќи самата ситуација е акутни состојби се тие и хитни компликациите се нормално, мислам си постојат и во целата светска литература. Многу е битно да навремено се реагира. Значи, навремено дојди пациентот во болница, биди прегледан од хирург и навремено биди препознаена таа состојба негова. Во тој случај, шансите за компликации се многу помали, односно се намалуваат процентуално многу надолу. Кога пациентот би дошол многу покасно, тогаш ситуацијата би била многу, мислам, компликациите, ризикот е поголем и компликациите би биле поголеми. Секогаш оно што го советуваат докторите е на време на консултација кај доктор и при првиот симптом за било што, заради спречување на вакви итни или не да Боже доцни реагирања. Зборуваме сега во продолжение за акутните состојби кај васкуларната хирургија, артериски и венски заболувања
Исто така како настануваат, како се третираат хируршки, додека се подготвував за разговорот, ви споменав и на вас, значи најдов на толку многу информации. Да, и мислам, ти кажав јас, можеме Што не знаев повеќе на емисии да се точно направат за ова. да го ставиме акцентот, мислам во интерес на времето, но јас верувам дека денеска ќе се задржиме на главните работи што би ги интересирале гледачите. Па значи вака, во таа тораковаскуларна хирургија исто така аортата поминува и низ тораксот и низ абдоменот. Значи тие аневризми на аорта се најчести во абдоменот, 90% отпаѓаат на абдоминалните аневризми, а додека 6 до 7% се на асцендентната аорта, односно таа качувачка аорта, а другите 3 до 4% отпаѓаат на десцендентната аорта. Значи тука се појавуваат тие аневризми. Така да и таму во тој дел најчеста појава на некоја акутна состојба е аневризма во торакалната празнина, која исто бара хитна реакција и хитно делување. Мислам од тој аспект. Потоа самата пациентка што се јави со аневризма на феморалната артерија, и тоа е еден дел, така ви кажав да значи во сите крвни садови во организмот подлежат на можност да добијат аневризма, уствари, да нивниот зид се видоизмени, да се добие проширување. Во главном, диагностиката на овие проблеми е многу потешка, затоа што многу покасно се јавуваат сите симптоми, некогаш и после руптура на тие крвни садови. Така да ви кажав, пациентите некогаш се ги припишуваат некои проблеми на некои други случувања од секој дневието. Или пак може ли тоа да биде пропратено како да речеме ситуација или акутна состојба од претходни други заболувања? Да, значи за овие за аневризмите и за тоа е главна атеросклерозата е главен причинител. Така да таа атеросклероза доведува до наталожење во самиот зид на крвните садови, во интимата на крвниот сад, наталожење на масти, масноти, кои го стентираат, го запушуваат тој крвен сад, го стенозираат и доведуваат до оклузија негова, односно до неможност да циркулира нормално крвта низ тие крвни садови. Така да ние имаме често, да речеме, оклузии на феморалните артерии. Тоа значи дека запушени се, пациентите имаат проблем, ладни нозе, трнење на нозете и тоа мора да се решава затоа што може да го изгубат екстремитетот. Идиме до една ситуација кога треба навремено да се реагира. Исто така се опфатени се сите крвни садови со таа проблематика. Најчеста е се јавува, мислам, порано била некоја за повозрастната група била клиентела, да речам, за оваа проблематика, а сега со тек на време се намалува таа граница и имаме и пациенти на некои 35-40 години со таква проблематика. Добро, некогаш и наследни фактори играат улога во атеросклерозата, али во случајов и овој начин на живење. Така е. Дали претпоставувам, сега не знам дали сум права ќе ми кажете, ризична група се пациенти кои што имаат некоја од кардиоваскуларните заболувања? Да. Тоа значи дека тогаш тие треба да бидат повеќе подготвени на не дай Боже таква ситуација, акутна состојба. Така. Мислам од овој домен, да. Значи тие пациенти се нормално кога ќе се открие нивното примарно заболување кардиоваскуларно, се пододредена терапија. Многу е битно да ја земаат таа терапија како што е препишана и да се држат до советите на нивниот доктор во однос на исхрана, во однос на пушење, во однос на движење, пешачење, така натаму, така да тие се многу битни фактори и редовните контроли се многу исто така битни за да се следи нивната состојба, затоа што таа терапија треба од време на време да се проконтролира за кардиоваскуларните заболувања, така да тоа би било една препорака до сите, вака со тие проблеми. Дисциплина и редовност? Да, дисциплина и редовност, еден така нормален живот и да се следи, мислам, движењето е многу битно.
заради тоа што ваквите акутни состојби во васкуларната хирургија настануваат токму поради компликација од можеби недоволно третирано одредено кардиоваскуларно заболување, или за атеросклерозата за која што зборувавме. Можеби испуштивме кај абдоминалната хирургија, но ќе го споменаме и овде заедно со васкуларната хирургија. Прашањето е дали откако веќе ќе се изврши хируршки третман за одредена акутна состојба, од оние кои што ги споменавме, има можност, не да Боже, за нејзино повторување во иднина. Па видите, мислам... Индивидуално е тоа, да, поставувам од пациент до индивидуално пациент, и зависи. Мислам, сега кај акутниот апендикс, мислам, немаме што да се повтори, затоа што го отстрануваме едноставно, да. И тука немаме некој овако. Видите, сега овие ситуации кај што ги имаме аневризми, речиме, или перфориран улкус, не го спомнавме во абдоминалната, значи тоа е перфориран чир на желудник или 12 палачно црево, кој исто е хитна состојба која бара хитна интервенција хируршка, односно решавање хируршко на проблемот. Тие често и се повторуваат затоа што примарното заболување е уствари нарушеноста на дисбалансот во соолачењето на желудочна киселина, така да може да се повтори втор пат да има да се створи улкус, односно чирпа и тој да перфорира и така натаму. Али сепак кога еднаш пациентот ќе биде подвргнат на некоја терапија оперативна, потоа се следи и обавезно е под некоја терапија. Така да секогаш се пациентите покриени и се следат. Постојат ли пациенти кои што ете доаѓаат со одредена акутна состојба, а сепак се во една ризична група на пациенти кои што можеби не може да се направи хируршка интервенција? Дали постои кои се и што во тој случај? Да, имаме често такви пациенти, поготово од повозрастната група. Али кога станува збор за акутни состојби, односно хитни состојби, тука не можеме да преговараме, да речем дали може да се прави операцијата или не. Во главном ние заедно со анестезиолозите и кардиолозите гледаме максимално да го спремиме пациентот. Значи, верувајте, има пациенти со многу коморбидитети, односно со хронични заболувања, и мора да се реагира на повеќе нивоа, да тој пациент некако се доведе во една состојба да биде спремен за операција. Така да тука, мислам, правиме некој баланс во врска со типот на анестезија, кардиолозите го спремаат од своја страна со лекарства, така да во главном секогаш нема состојба која не може да биде оперирана, поготово ако е акутна. Значи... За хронични можеме да преговараме, да ги одложуваме додека... За акутната не постои. За акутната не, затоа што животот е во прашање. И тогаш, мислам, одиме на ситуација да го спасиме животот, затоа што секако го губиме, ако не пробаме нешто да направиме. Така е. Имаме гледач, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Ќе ве молам дали ќе може да ми кажете како се вика докторот и во која болница е? Добре, јас ќе ви одговорам. Доктор Даниел Јакимовски од Аџибадре Месетина, специјалист по општа хирургија. Друго нешто дали ви интересира? Само тоа ме интересира. Добро, ви благодарам за јавувањето. Имаме ли уште нешто што заборавивме во областа за васкуларна хирургија? Да, постоперативни третмани тука. Да, постоперативните третмани исто тука се многу битни, да речем, за тие пациенти се прво се многу тешки пациенти, во главном овие со аневризми и со тука не ги спомнавме и повреди, фрактури на ребра и фрактури на градна коска. Тоа е во травматологија или? Не, тоа е исто во траума, ама во тораковаскуларната хирургија, да. Тие се исто пациенти кога постоперативната нега е главен фактор за нивното опоравување. Како што ви кажав, значи во нашата установа тие се постојано под еден надзор и постојано се во зависност од потребата со различни вежби се опоравуваат и се подобрува нивната состојба и понатаму се даваат препораки за кога пациентот си оди дома, што понатаму со лекувањето свое. Мислам, во тој поглед на нега постоперативна. Да. Затоа што некои пациенти, некои пациенти бараат долгорочно лекување. Да речем, со нивното лекување трае со месеци, така да цело време мора да бидат во координација со докторот и да се прати нивната состојба. Во суштина, по операцијата,
колку прегледи понатаму се потребни, зборам доколку се е како што треба во ред, колку прегледи се потребни и на колкав временски период? Па вака, видите сега, значи, зависни, после 7 до 10 ден се вадат конците на кожата, мислам. Кога се работи, која и да било операција, мора да се завршува со затварање на кожа. Така да тој дел останува дека мора да се видиме во тој еден период за вадење на конците. И најбанална процедура да е и најтешка, во тој период некогаш и 12 ден се вадат конците. И сепак зависи од примарната дијагноза. Мислам, да речеме апендикс, лапароскопски се третира кај нас, тоа се 4-3 мали дупченца со по едно шавче, се вадат и се гледаме, ги вадиме конците и следно се гледаме негде надвор. Не во болница, звучи вака едноставно и лесно, нели, пошто бидејќи вам вие тоа нели у пракса секојдневно, но оние кои што го имаат или пак еве вака кога се слуша е доста така. Да, добро, ние мислам секогаш се ставаме во улога на пациентите затоа што сме постојано со нив и се трудиме колку може да му олесниме нивната состојба и да затоа имате задоволни пациенти. Имаме повторно гледач. Добар ден. Добар ден и од мене. Добар ден, повелете. Се јавувам јас од Белчишće, општина Дебрца, од Охрид. Поздрав до вас. Исто во што го спомна докторот сега, исто јас вчера бев така ми ваѓаа конци, има мала операција, мал запад, ама не осетив дека ми ваѓат кончина, него мисле дека ми ваѓат трчина. Така многу сум задоволен од персоналот во хируршкото оделение во Охрид, не само од хируршко, него од сите воопшто во општина Охридско болницана и им пожелувам и понатаму да почнат да си убаво работат. Сум бил кај сите со ова заказан доктор, како го викај. И ги поздравувам и пожелувам се најубаво во петок да повторно да ги сретнам, и пожелувам и на докторот како што се понаша со пациентите да продолжи и понатаму. Поздрав до емисијата и Ви благодарам за јавањето и за вниманието. Ете и за вашите колеги. Да, поздрав за охридјани. Така, да, добро е кога се луѓето задоволни, особено кога исходот е успешен, што е многу важно и најважно за здравјето на пациентите. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Ке ве молам да прашам докторот. Ја имам фрактура на карлица со губна коска, 6 месеци се лечам и болките не престануваат, а ми рекол операција не може. Блиско било домочни од мео. Да ми каже докторот дали е како да без таблети не можам. Болки имам секојдневни 6 месеци. Добро, значи заради овој период од 6 месеци што го кажувате со болки, мора да се направи ново исследување, нова еволуација на состојбата, затоа што 6 месеци е сепак период. Сепак мора да дојдете кај нас, да ве видиме или да се обратите кај хирург, травматолог, да се види таа состојба, можда ќе треба и оперативно да се решава, дополнително. Затоа што сепак 6 месеци се еден период, али во секој случај мора во живо да се видиме или со нас, или со кој да е, и да се одлучи што понатаму со вас. Тоа би било. Имаме уште еден дел, исто чест, акутните состојби во травматологијата и имаме, ми се чини, доволно време да ги кажеме и овие акутни состојби и се разбира нивното третирање. Така. Травматологијата, самиот збор травма кажува за што станува збор, односно тој ги третира сите, да речем, фрактури, скршеници на локомоторниот систем, односно екстремитети, јарбет, карлица и така натаму. Така да, тоа се по дефолт, да речем, во основ секогаш се хитни состојби, затоа што настануваат неочекувано, после падови, после сообраќајни несреќи и друг тип на трауми. Така да, ние секојдневно се среќаваме од најосновни фрактури на, речиме, подлактица, подколеница и други делови, каде што ги решаваме конзервативно, односно со поставување на гипс и мобилизација или друг тип на имобилизација, конзервативно сепак, но имаме и ситуации кога мораме
оперативно да се решаваат, односно кога има дислокации, кога има сложени фрактури, така да во зависност од самата примарна диагноза се одлучува што понатаму. Исто така да ги споменам тука, повредите на рбетот се, да речам, за жал чести во сообраќајните несреќи и при падови, односно кога има некоја поголема сила, применета сила на траума. Ние имаме, нашата болница располага со спинален центар кој ги третира овие повредени. Верувате, тоа е мислам, тие повредени бараат на долгорочно лекување. Прво во самата болница остануваат по месец-два со едни тешки, мислам, со тешки операции поминуваат, па после самиот момент на нивна рехабилитација е долготраен. Али ви кажав, ние располагаме со спинален центар кој работи, мислам, во кој се вклучени травматолози, неврохирузи, невролози, така да повеќе тимови работат во тој спинален центар и успешно ги третираме тие повреди на рбетот. Друго би напоменал дека ви кажав, значи овие оперативно се решаваат од фрактури на колк, фрактури на карлица, како што се јави пациентката, фрактури на рамо, на клучна коска, значи една голем дел на повреди, секоја коска што може да ја замислите, може да биде фрактурирана, скршена. Исто така тука спаѓаат и политраумите во овој дел, да речеме, во овој сегмент, а тоа се состојба кога се повредени два или повеќе системи органски. Значи имаме, да речеме, повреда на глава, имаме повреда на абдомен, имаме повреда на нога. Така да тоа се три системи, каде мора првенствено да се одлучи кој е најпримарен за оперативно решавање и така се оди дел по дел. И тука се вклучени тимови од различни специјалности на хирургијата, така да се исто пациенти кои се захтевни за долгорочно лекување, бараат добра постоперативна нега, бараат добра интензивна нега, така да имаме и често вакви пациенти, така да сте постојано будни, концентрацијата на високо ниво, а и одговорноста голема. Имаме, ми се чини, уште еден гледач кој што ќе биде последен, добро, се исличи. Мислам дека ја опфативме целокупната тема, онака концептуално како што и се договоривме. Имавме и доста јавувања од нашите гледачи кои што верувам дека се задоволни од оно што го кажавте и споменавме оно што е најважно, прегледите се најважни и превентивните, како што кажавме, при било каков симптом, оно што постојано апелираат докторите и што е важно да се знае. Ви благодарам, доктор Даниел, што сте денеска дел од таа координација. Ми беше драго. И што позборувавме за акутните состојби во хирургијата, што е само еден мал дел од вашата работа. Да, многу мал сегмент, али имаме прилика и друг пат да разговараме за други теми. Да, ќе разговараме за други теми, можеме да разговараме и за останатиот дел на акутни состојби, бидејќи ги има многу, но затоа ние имаме емисии секојдневно и благодарение на тоа што одвојувате време покрај тоа што сте како доктори секојдневно на работа, што е примарно и приоритетно, верувам дека ќе се видиме повторно во следна прилика. Би било драго. Да, списанијата, да, благодарам колега. Еве, тематолот ме подсетите, ви ги дадам исписанијата, руски доктор, лековите билки, испрати рецепт и хроноготвач и за вас во соработка со Color Media од Алфа Ординација. Имајте убав остаток од денот. Ќе се видиме во следна прилика, а вам ви благодарам што и денеска не следевте за вашето учество, се разбира, во денешната тема и ве поканувам и утре да бидете повторно заедно со нас на програмата на Алфа. Имајте и ви убав остаток на денот. Довидување.